civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Ова ми е навистина многу драга тема затоа што мислам дека е екстремно важна и драго ми е што има настани по оваа тема и да можеме да поразговараме јавно, меѓутоа секако паралелно или пред институционалниот диалог и во собранието и во владата. Изборите се секогаш вечна тема кај нас, особено во изборни години. Ние направивме напори токму оваа година во очи на локалните избори да направиме еден нов бран на имплементација на препораките и очекувањата на од ОПСЕ ОДИХР, но и се што може да го подобри изборниот процес во Република Северна Македонија, изборниот процес да го направи поблизок до граѓаните, подемократичен, поотворен, за да, а се со цел да ги мотивираме граѓаните повеќе да партиципираат во демократијата и да земат активно учество во изборниот процес. И како граѓани, и како активисти, и како гласачи се разбира, но и секако како кандидати. Нашата намера како Министерство за правда и како влада е да негуваме еден институционален диалог. Во таа смисла, во рамките на Министерството за правда, веќе подолго време функционира работна група за измените и дополнувањата на изборниот законник. И оваа година веќе направивме една измена на изборниот законник, поврзана со системот за верификација на идентитетот на гласачите со отпечатокот прст. Мислам дека тоа беше еден процес во кој што интензивно и отворено се дискутира и техничките можности, меѓутоа и останатите импликации на институционални импликации и политички импликации од овој процес. На наше задоволство едногласно во собранието со поддршка од четирите најголеми партии кои што впрочем имаат представници во Државната изборна комисија беше изгласана измената на изборниот законник со кој што се овозможи системот за отпечатокот прст да се препознае како новитет на овие локални избори. За прв пат тоа ќе се случи кај нас. Тоа е голема одговорност за Државната изборна комисија и во таа смисла можам само да им честитам, бидејќи на вистина промптно се ангажира за спроведување на овој процес. Очекувам така да бидат поставени и со дополнителните измени кои што ги очекуваме овој месец и со целиот изборен процес. Процесот на отпечатокот прст или воведување на овој систем не е ниту едноставен, не е ниту ефтин процес. Во таа смисла владата и со ребалансото возможи дополнителни средства и се надеваме дека во најскор можен рок ќе биде спроведена постапката и за набавката на опремата, за нејзино инсталирање, но и за обука на избирачките одбори, сите учесници во изборниот процес и секако и на граѓаните, за да можат правилно, законски и исправно да учествуваат и да се спроведе оваа мерка. Во таа смисла, значи, ова е далеко од само технолошки процес, ќе треба и многу голем ангажман во делот на едукација и на граѓаните и на сите лица кои што учествуваат во спроведување на изборниот процес и тука очекуваме голем ангажман на Државната изборна комисија, на медиумите, секако на сите институции. Втора фаза, односно втор дел од измените во изборниот законник се однесуваат на имплементација на препораките на ОПСЕ и ОДИХР. Во работната група во Министерството за правда, во која што учествуваат и експерти, и луѓе од праксата, и представници на меѓународните организации заинтересирани за изборниот процес, представници на Државната изборна комисија, но и на политичките партии, дојдовме до една листа на предлог мерки кои што би значеле целосна или делумна во најголем дел имплементација на препораките на ОПСЕ ОДИХР. Потоа тој текст беше разгледуван и помеѓу политичките партии. Имаме определени решенија, мислам дека можеме за скоро време да го видиме тој закон во парламентот. Јас очекувам во наредните две недели да се најде во парламентот, да се дискутира и да се изгласа. Ќе останеме на добрата практика да изборниот законник се менува со консензус. Тоа значи дека затоа и сме отворени и за дискусија и за комуникација со сите политички партии,
особено со четирите кои што имаат представници во Државната изборна комисија, со цел да дискусијата и усвојувањето во собранието биде побрзо, поедноставно, но сепак важно за граѓаните и суштинско кое ќе се дискутира за тие теми. Дел од тие препораки се однесуваат и на појасно или подобро дефинирање на процесот на кандидирање на кандидатите, што е особено важно за локалните избори, бидејќи таму и најмногу има и кандидатури, меѓутоа најмногу има и можности за кандидатури на независни листи, на лица поединци кои што би сакале да учествуваат во изборниот процес. Локалните избори секогаш даваат повеќе можности од било кој друг изборен процес, затоа е тоа многу важно. Исто така, овозможување на што поголем број на граѓани, дури и лица со некој вид на попреченост да може да учествуваат, тоа што до сега не било возможно, подобрување на самиот процес или постапка пред Државната изборна комисија и зајакнување на системот на известување и на финансиско известување и на известување во однос на изборниот процес од страна на политичките партии и Државната изборна комисија. Поголемо учество и на Државната комисија за спречување на корупцијата, поголемо учество и на Државниот завод за ревизија. Со еден збор ќе се обидеме да направиме еден потранспарентен, поотговорен и зајакнат изборен процес во кој што сите ќе имаат доверба, што е од суштинско значење. Останува отворено прашањето и процесот за измени во изборниот модел. Тоа е секогаш најтешко прашање, затоа што се работи за политички интереси, политички прашања за кои што секогаш е потребно повеќе време и за што секогаш е потребно повеќе дискусија за да дојдеме до некое решение. Знаеме дека кај нас во Република Северна Македонија никогаш измените на изборниот модел не оделе наеднаш или на брзина, и според мене тоа е и добро. Ниту пак оделе наспроти волјата на некој од четирите големи политички партии, што исто така е добро. Различното е тоа што овој пат навистина овозможивме или отворивме еден широк диалог со сите политички партии и со оние кои што се во нова, да речам, големата четворка, туку со партиите кои што имаат и еден и двајца представници во собранието да можат да го кажат своето мислење. Клучните дискусии беа околу отворените кандидатски листи за советници и околу начинот на избор на градоначалниците. Се уште не можам да кажам дека имаме решение, но можам да кажам дека како и да се заврши овој циклус на разговори, ние мислам дека е добро да се донесат измените на изборниот законник поврзани со препораките на ОПСДХР и да не се врзуваат со политичките прашања, бидејќи за тие навистина може да треба повеќе време и повеќе простор за дискусија. Затоа очекувам тој диалог да продолжи и да се интензивира и по евентуални ве измени на изборниот законник скорешни поврзани со препораките на ОПСДХР, и очекувам тој диалог да продолжи и понатаму во креирање на еден нов изборен законник кој што ќе ги внесе сите научени лекции од сегашните изборни процеси, сите стекнати прашања и права кои што сме ги утврдиле до сега, но исто така и кој ќе внесе евентуални новитети во изборниот модел. Меѓутоа, добро е да го правиме тоа и таа дискусија да тече без притисокот каков бил изборен процес, да дојдеме до најдобрите решенија. Знаеме, јасно е дека и во однос на една изборна единица за парламентарните избори, и во однос на овие прашања што ги споменав за локалните избори, партиите имаат во одредени делови многу слични ставови, многу блиски мислења, меѓутоа во определени делови многу спротивставени и далечни позиции, така што ќе треба навистина време и можност со компаративни искуства, со враќање наназад на нашите искуства, бидејќи неколку пати сме имале измена на изборниот модел, да дојдеме до најсоодветното решение. Она што нам ни се допаѓа како влада и како Министерство за правда е што има конструктивен пристап од сите политички партии во потрага по решенија, и токму затоа очекувам изборите да бидат тема со помалку тензија, а повеќе разговори, за да дојдеме до изборен законник кој што е најидеален во овој момент и во наши услови. Затоа што само така ќе имаме изборен процес кој што никој нема да го доведува во прашање, изборни резултати на кои што сите ќе ги прифатат и ќе честитаат, и доверба од страна на граѓаните дека навистина вреди да се учествува во демократијата и да се даде придонес во изборниот процес и како граѓанин, и како кандидат,
и како наблюдувач и како било каков вид на учесник. Ви благодарам и се надевам дека ова ќе биде само една од серијалот на дискусии кои што можеме да, на кои што ќе имаме можност да ги соочиме и аргументите и по-детално да ги изнесеме нашите позиции, а Министерството за правда стои на располагање за медиација, да речам, за модерирање на овој процес и за формулирање на потенцијални или реални законски решенија, варианти и опции со кои што ќе направиме добар изборен закон. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.